Нелегален превозник му го скршил носот на инспектор на граничниот премин во Делчево. Инцидентот се случил откако инспекторот се обидел да го легитимира превозникот, на што овој се спротиставил, но и физички го нападнал. Според информации на Телевизија Стар, инспекторот завршил со сериозни повреди на лицето и скршеница на носот. Инцидентот го потврдуваат и од МВР, од каде информираат. На граничен премин Делчево од слобода бил лишен Д.Г., 58 години, од село Звегор, Делчевско, затоа што физички нападнал инспектор од Државниот инспекторат за патен сообраќај и транспорт при обид да изврши преглед и контрола на патничко возило Опел со бугарски национални ознаки, кое тој го управувал. Д.Г. бил приведен во полициската станица за граничен премин и граничен надзор Делчево. Информираат од полицијата. Осуда за инцидентот пристигна и од Здружението на превозници во патниот сообраќај Транспорт Легис. Најостро го осудуваме нападот на инспекторот од страна на див превозник и апелираме до надлежните органи да ги превземат соодветните мерки, а дополнително бараме да се стави ред со дивите превозници во патничкиот сообраќај. Во моментов се работи на целосно документирање на случајот, пошто е најавена и соодветна пријава. Инаку, ова не е прв инцидент на граничниот премин Делчево, во кој учесници се возачи кои нелегално вршат транспорт на патници.